Почитувани мој, добар ден. Ова е петочното издание на Црвена линија, а во него ќе гледате. На едно 4-члено семејство во земјата во мај годинава му биле неопходни 49.025 денари за да ја задоволи минималната синдикална кошница. Од Сојузот на синдикати на Македонија нагласуваа дека просечната исплатена нето плата по вработен во март годинава изнесува 34.925 денари, а минималната плата 20.175 денари. Треба ли државата да ја субвенционира потрошувачката кошничка? Ете, тоа е она што ќе ве прашам и секако верувам дека имате многу што да кажете во ова денешно издание, со оглед на тоа што секако ќе ви биде поставено и денешното наше Инстаграм анкетно прашање, значи дали примањата во вашето семејство се поголеми или помали од минималната синдикална кошница. А како изгледаме на Инстаграм, секако ќе можете да видите во овој момент, со оглед на тоа што и тука ќе ве потсетам да не заследите, ево ова е на Инстаграм стори, две опции под А помали, под Б поголеми, а кој како одговорил, секако ќе демонстрираме и покажеме конкретно ова денешно издание, некаде по рекламите, како што впрочем и секогаш бива. И ќе потсетам една многу важна работа, се разбира не само Инстаграм, туку не заборавајте дека не има и на Фейсбук Црвена линија, потоа и на Твитер Црвена линија и секако темата ни е објавена и на профилот на Фейсбук на телевизија Телма. До нас во студио многу едноставно, значи оние кои што редовно се вклучуваат и секако се дел од секоја дискусија на Црвена линија, знаат дека на 0230700005 се разбира имаме 5 активни линии и задолжително останува правилото, тоа од технички аспект, да ви биде намален тонот на телевизорот до крај. Се разбира, еве и на самиот почеток ќе потсетам дека телефонскиот број, кога ме гледате мене во ова издание, го вртите со цел да се вклучите во дискусијата на Црвена линија, а доколку сметате дека ако го направите тоа порано за да се вклучите во заврти на Телма, секако ќе направите проблем, бидејќи така ќе ги блокирате линиите. А на крајот на денот и оние кои што играат во заврти на Телма, верувам дека се којдневно ги живеат нештата за кои што зборуваме, така да можете да го завртите бројот, за да се разбира почнеме со дискусијата. А веќе го имаме и првиот гледач во Црвена линија. Добар ден. Добар ден, Тика. Добар ден, секој е добро. Се слушаме добро. Да, одлично ве слушам. Добри ли сте да прашаме еве вака во петок? Да појасниме тонот, и кај тебе и кај мене, е така, е бак. Супер, верувам дека сте добро. За која европска држава зборувате 49.500? За која европска држава дека буџи тоа, како беше, кошницата е 49.000? За која европска држава зборувате? За Македонија? Не, толку изнесува потрошувачката кошничка, дали во пракса ја има секое семејство, не верувам. Во која европска држава? Македонија? Дали се слушаме? Не се слушаме, затоа ти реков, направите таму ако ме слушате у режијата, да се координираме со убаво. Зошто прашање, во која европска држава е 49.500 кошницата? Ајве според вас дали примањата еве во рамки на вашето семејство се поголеми или помали од минималната плата? Како ќе објасни за некој на 12.000, на 10.000, на 7.200, како ќе му речеш дека ова ќе те кошта месецом, 50.000? Ај малку координирате тамо, може попосле да ти се јавим, зашто у студијато не се слушаме ништо. Малку координација тамо и ти стисни нешто. Ај попосле ќе ти се јавим, ајде. Секако можете да се јавите и подоцна во заврти на Телма и еве сега за нештата да бидат појасни, секако ќе ви укажам еве и да кликнете на telma.com.mk. Ајде да видиме дали ќе имаме успешна конекција, за да потсетиме всушност кој и како има направено пресметката. Еве, ова е веста која што секако еве ќе потсетам на telma.com.mk, ќе кликнете и секако ќе имате можност да се информирате за многу нешта. Еве, тоа е и насловот. Според Сојузот на синдикати на Македонија, минималната синдикална кошница во мај е пресметана дека изнесува 49.025 денари. Сега,
Тоа значи дека пресметката е направена и според таа пресметка заклучокот е дека на едно 4-члено семејство во земјава во мај месец годинава му биле неопходни 49.025 денари за да ја задоволи минималната синдикална кошница. А каква е реалноста и какви се примањата, ете можете да споделите и секако еве да ни откриете дали практикувате маневри со оглед на тоа што семејниот буџет може да биде далеку понизок од она што е реалноста, односно точно пресметаната минимална потрошувачка кошничка за месец мај. Па такво ни е прашањето во Инстаграм стори анкетата денес, односно дали примањата во вашето семејство се поголеми или помали од минималната синдикална кошница. Добар ден, ако имаме гледач. Ден. Добар ден, во црвена линија Дали сте. се слушаме? Да, ве слушаме, повелете. Добро. Треба да бидеме малку реални дали државата размислува за народот, затоа што ако размислува, немаше да си ги покачат личните доходи за 80%, а работната класа, која што е веројатно 60 или 70% на минимале, требаше да биде субвенционирана. Субвенциите не гарантираат обстанок на семејствата, затоа што тие се или минимални, или, да речем, ограничени на одредена класа на луѓето што се како социјална категорија. Меѓутоа, тука спаѓаат и дел од пензионерите и дел од вработени кои што имат минимални примања. Сега, во ова време, треба да се предвиди дека точно минималецот е 20.000, нели? Меѓутоа, било која единка не може да обстани без 20.000, а во семејство без 60.000 не може да ги задоволат основните потреби. Затоа што не е само потреба да јадеш леп и сол, или децата треба да се облечат, школарците треба книги да им се купат, треба да се однесат на годишен одмор. Така и да имаме поинаков квалитет на живот. Молам? Да имаме поинаков квалитет на живот, така? Да, квалитетот на живење е она што е основно потребно за семејството. Благодарам многу вам за учеството во црвена линија. Предност ќе ви дадеме секако вам, бидејќи те зборуваме слободно ќе речам за потрошувачка и пари, па еве според ССМ ќе подсетам дека за месец мај минималната потрошувачка синдикална кошничка е пресметана дека изнесува 49.025 денари. Па еве според вас дали државата треба да ја субвенционира потрошувачката кошничка и дали примањата во вашето семејство се можеби поголеми или можеби далеку помали од ова што е пресметано како сума за синдикалната кошничка. Добар ден. Добар ден, Тина. Па Поздрав, еве, Тина, на тебе, ka телевизијата. благодарам, поздрав и до вас секако. Помали се примањата. Помали. Треба да се Помали, учини. така. Колку Мој пат, помали? пет Два пензија, пати или три пати помали? Како? Да позиве специ и мизерија. Мизерија далеко. Kad смислам дека ова го нигде нема во држава. Нигде нема. Две пензии ми треба да наполна кошичката. Една кошичка. Две пензии. А па да некој му треба три. Ја не знам. Не знам што ова во држава. Пепки се сеќа, не верувам. Тина. Да. Еве, одмах. Катастрофи ваѓаат, те поплави. Не знам. Дај се грижи државата за граѓаните. Не се грижи. Тоа што биде поздравен, Тина и поздрав. Благодарам, бидете поздравени и вие. Секако благодарам за учеството и продолжете да не следите. Одиме со вас, добар ден. Добар ден. Добар ден, во црвена линија сте. Јас сум Гоша Електрички од Богданци. Се јавувате од Богданци. Голем поздрав до вас. Дали се слушаме? Да, А ве молам намалете го целосно тонот на телевизорот да зборуваме преку слушалка. добро.
Така и побрзо и подобро ќе ме слушнете и мене. Ќе се Ве разбере. слушам. Па еве, кажете ми дали треба државата да ја субвенционира оваа нова потрошувачка синдикална кошничка? А извинете, која држава? Оваа во која живееме. Дали сте се уште на линија? Да, уште сум на линија. Така, па ваше е времето, продолжете, ве слушам. Да. А која држава? Сите мои деца избегава пространство. Јас сум од село Бунеш. Така? Да. Вие дали знаете каде е убиен Никола Карев? Дали може да зборуваме еве за потрошувачката кошничка? Дали Да. вашите примања еве во вашето семејство се поголеми или помали во однос на овие последни пресметки? Нема ништо кај нас. Тука е сиромаштија. Така. Така. Значи, тука се краде по Македонија, Мицковски, Ковачевски, сите крадат. Благодарам за јавувањето и еве сега вака, ве молам, значи имаме едно правило кое што веќе со години стои во црвена линија, па еве ова е втора година откако сум со вас. Значи, акцентот пред се да го ставиме на темата за која што дискутираме. Погрдни зборови, навредливи зборови, зборови кои што лудираат на омраза и насилство не се допустливи. Црвената линија е сензитивна на тоа, па и веднаш реагира. Се разбира она што бараме да ни го кажете ставот, она што сметате дека треба да го знае јавноста, секако тоа е возможно доколку нели се користат пригодни зборови, не збориме да се разбира да се умилкувате или било што, но секако имајте во предвид дека сме емисија која што е намената за целата публика, што значи малолетна публика не гледа, а се може да се каже, се разбира и на повисоко и по културно ниво, без навреди и без погрдни зборови. Добар ден. Добар ден, Тине. Здраво, баба Роска, како сте денес? Здраво, Злато, ја добро сум многу. За темата ќе кажам два збора, ама денеска сакам да прочитам нешто што сум доживела ја во 8 септембар. Привидејќи е слободна темата, така? Па темата не ни е слободна, туку зборуваме за последните пресметки околу минималната потрошувачка синдикална кошничка, која што... Ама како може не 15.000 плата имам, а сега ти колку кажуваш, кога ја ќе го стигнам тоа? А има некои со 10, има некои со 8. Што правиме ние со тие луѓе? Дали треба и државата да ги субвенционира државата ваквите? треба нормално, ма дали имаме држава? Тие направија наш треба турлитава вие од СДСМ. И што да правиме сега, кажете? Па еве што треба да направи државата? Например, колку треба да субвенционираат? Па колку што треба, таму кој што направиле сметката, толку треба. И за скромен живот. Баба Роска, порано... Не палати, ама за скромен живот. И така, Баба Роска, дали порано полесно се живееше со една плата минимална? Па многу полесно се живееше. По-малку сме примале, ама по-убаво среќно сме живееле. А сега што? Сега ништо немаме. Ништо. 35 години стаж ја имам. Благодарам, баба Роска, за јавувањето. Секако ќе ви посакам од целата редакција да ни останете во добро здравје, со оглед на тоа што не следите од било каде, па дури и кога сте во болнички услови, но сега сте дома и драго ни е дека сте во добра здравствена состојба и расположени. Добар ден. Добар ден. Во црвена линија сте, повелете. Тино, види вака сега. Државата дали треба да ја субвенционира потрошувачката кошница, така ли беше? Да. Државата треба да ги субвенционира играчите на коцка, на лото и на джокер, кои секоја недела оставаат по 100.000 евра. Дали ме слушате? Па дали тоа значи дека народот има пари кога може да остави толкава сума? Има, како нема, нака не кука овој народ. Има. Проверете, видите лото во среда и во сабота на Канал 5 во 20 часот.
Колку е уплатата за лото? Сега, ајде да ве прашам нешто. Во северните земји, скандинавски, кои што важат за најбогати земји, не постојат вакви можности. Дали тоа значи дека е сигнал дека можеби населението кубури и бара брза заработувачка? Па сега не знам дали кубури, ама сакам да ви кажам само од лото и од Джокер. Над 60.000 евра секоја среда и сабота се играт. Што значи, во текот на месецот имаме над околу 300.000 евра. Добро, ајде дали вашите примања ја задоволуваат оваа сума од потрошувачката кошничка? Па сега малку не ги задоволуваат, ама не смееме да плачаме и да кукаме само. Кукавме миналиот пат, кукавме за ДДВ-то 18%. А играте ли лото, еве вие? 18% кукавме. Ама дали играте лото вие? Овие Добро, како и да е, благодарам за јавувањето и ете, зборуваме народски ќе кажам слободно за пари, за трошење, трошоци, како и да е она што заклучија Сојузот на синдикати на Македонија, дека за месец мај синдикалната кошничка веќе изнесува 49.000 денари, 25 денари плюс. И сега оно што ве прашуваме со оглед на тоа што просечната плата е некој 20.000 денари, дали треба всушност државата да ги субвенционира оние кои што им е потребно да ја достигнат оваа сума од 49.000 денари и дали вашите примања во семејството се поголеми, помали или можеби точно толку колку што изнесува потрошувачката синдикална кошничка. Добар ден. Ало, добар ден, Тинче. Добар ден. Еве голем поздрав, прекрасна тема и прекрасна наша водителка. Вака да ти кажем, Тинче, дали ништо не стида, државата си гледа само за нив. Ја како стана стечаец, толку знам да штедим, тоа е чудо. Знаеш, нели, мораш да преживееш деца, тамо на овамо, сметки плаќам, исклучувам и струја. Леле, све што сам видела. Замисли со 45 години стаж, толку малтретирање. Сега се радуем на мојата пензија, стиза ми, како да ти кажем, гледам, платим прво сметките, струја, вода, телефон, све што треба. И за мене што остане тоа, ако треба, манџичка некој ќе направим, имам бачичка, таму нешто си, нели, производим, некако се снаодим. Али државата гледа само за ние. Каква ни рана на срцето рија со овој покачување. Ај, ние веруемо свите, нема, нели, ете, рад, овамо, те, корона, ово, но и тој све сваќамо. Али да кача толку, тој народот толку е огорчен со тој покачување, значи, стварно претера, па како не ги е срамбе, еве сак се договарат за овој, за оној, нели се трчат на там, на овам, а сак да качат, па да речат 100%, пак и се сложат сите. Значи, стварно станале бездушњаци, тука треба некој стварно, некој човек, мисли некој, тој не са министри више, тој са, како ти кажем, слуги на народот, ние ги изгласамо. Како едно време што имаше, учеше му историја, нели, оној феудалци и робови, значи, они се станаа феудалци, а ние станамо робови. Па дај нека се освестат мал себе, па овај народ сака стварно да живее, сака нешто да купи, еве деца, да ни купиш нешто матура. Така, благодарам многу за вклучувањето во црвена линија. Добар ден. Дали се слушаме? Добар ден. Добар ден. Добар ден, во црвена линија сте. Видите вака, дали треба државата да ја субвенционира потрошувачката кошничка? Не, за мене. За која кошничка се работи сега? За овие од 80% што се крена платата? Ами овие се навикнати така. И се додека си седи дома народот, значи убаво му е. Кошничката му е полна. Зошто да... Што треба да се буди? Само една тема ме чуди. Значи све е во ред, све е окей. Народ се мире, си седиме дома, е вака, че си кажеме нешто и готово. Се субвенционира струјата во Рачиново, во албанските села, секаде, секој ден читаме, гледаме. Ево, не може да пристапи. Таму таа субвенционира. Ајде, дали вашите примања се поголеми или може би помали, далеку помали од ова? Да, моите примања се 15.000 денари пензија. 15.000 денари пензија, толка ви се моите. Па како успевате еве да менаџирате со оглед на тоа што еве потрошувачката е пресметана за месец мај да изнесува дури до 49.000 денари?
Па видите како, јадам само леп, пијам само вода и секоја будала што мисли дека се живее со 15.000 денари, токо виц малце, нека размисли. Тоа е нашето. Ко не сте способни, реков, шо да и направи? Оти 80, 180 изголемеа. Мар на народу нешто. Ви кажам каде државата субвенционира. Така, благодарам многу за вашето вклучување. Ќе ве потсетам секако да кликнете и на tilma.com.mk, еве и малку подоцна за оние кои што се вклучија. Така да еве ова е исто интересна информација според Сојузот на синдикати на Македонија, како што велат 19.532,54 денари или 44,34% биле потребни за исхрана и пијалаци. Како што забележуваме, ова е сума која што е за некои 4.000 денари повеќе ја надминува сумата која што ја спомна гледачот пред малку како примач на пензија. Потоа 13.392 денари и 85, односно 30,41% се за домување, 3.196,9 денари за хигиена, 3.720,1 денар за превоз и ова се веќе 2.315 или 759 за облека и обувки. Како да, еве една од гледачките спомна дека животот не е нели само храна, исхрана и плаќање сметки, туку нормално и грижата за потребите на децата во семејството и останатите членови, како и одењето на одмор, се разбира поправки, ќе се случи нели да се расипе некој апарат во домаќинството, сите тоа се трошоци. А еве спомна и гледачот пред малку дека што се однесува до неговата пензија има само 15.000 денари месечно. Па треба ли државата еве да ја субвенционира според вас оваа потрошувачка кошничка? Добар ден. Ало? Добар ден, во црвена линија сте. Не, ја мислам дека некој друг е, гледам заклютевте и така. Па вака, знаеш, вика црвите иземци такво државу, кај што држава ти субвенционира храна, лапачка, пијачка и сите тие работи. Пази, претежно оваа држава овдека сите се по државна капа, значи администрација и се останато. Производство скоро ништо, сите овие, како тоа азерски вчера што се правеше многу мангупи и другите бизнисмени јаки, кои исто така државата ги субвенционира, кои ќе почнат да тонат, да пропаѓаат, кога не ги бива да направат пари и бизнис, бидејќи тоа е реална вистина дека тие се субвенционирани, тие стопани, газди, фирми што имаат. Иначе, субвенционирање, зашто нема покачи платата на човека? Ако веќе што? Зашто да субвенционира? Што е ова? Струјата ја субвенционира, но ова што треба да се субвенционира? Па тоа ќе ја пунат касата, кога никој ништо не произведува. Кога све што се роба носи овдека, све е од увоз, нема ништо роба по маркети, не чат пат нешто македонско и тоа субвенционирано од државата. Еве, дали вашите примања во семејството се поголеми или помали од ова пресметана последна синдикална кошница? Јас за себе можам да речам дека не сум у богати луѓе, јас сум некој ниско средна класа, бидејќи не можам да се ставам средно. Време нема, не можам да ти одговорам на прашањето повеќе. Поздрав. Благодарам многу за учеството и секако што и редовно се вклучувате во секоја дискусија на црвена линија. Ќе одиме малку и со твитерџи. Ќе стартуваме со твитот на Мацко, кој што напишал, ова е интересно, можете ве да го искоментирате и овој твит, кој што напишал дека ССМ и Суткос, еве дали ќе може да го покажеме, така, ССМ и Суткос нема во Данска, Холандија и Шпанија. Интересно е дека со гледачот кој што се вклучи пред овој гледачинам, со кој што дискутиравме и тврдеше дека всушност народот постојано игра игри на среќа,
постојано во кладилници, но тоа е резултат можеби дека се кубури, односно со немање, па ова се можеби некои начини на кои што сметаат жителите покрај забава да имаат и брза заработка. Како и да е, еве со вас продолжуваме, зборуваме за пари, за трошоци, потрошувачка, кошничка, па еве треба ли државата да ги спонзорира, односно да ги субвенционира, подобро да речам, оние кои што треба да ја достигнат оваа сума на последнава пресметана синдикална кошничка. Добар ден. Добар ден. Добар ден. Во црвена линија сте, повелете. Од Прилеп се јавувам. Голем поздрав до сите од Прилеп кои што не следат. Јас ја заменувам мојата пензија, 40 години стаж, со 13.000 пензија, ќе му ја дам на оне што зема 30.000 плата, нека ми ја дај платата негова, јас ќе му ја дам пензијата, па да видам дали ќе излезе на крај со и сметки да плати, и кирија да плати, и се. И лекој. А еве како успевате да менаџирате? Од што се откажувате за да можете да издржите? Од што? Лепи млеко јадам, лекови, со тоа се живеат. Па еве што треба според вас прво да направи државата, особено за случаи како вас, каде што имате драстично помали примања пензија? Државата за таквите луѓе не води сметка. Ништо не ве слушам. Не, ние ве слушаме вас. Продолжете, имате уште некои 4 секунди. Така, со 13.000 пензија, 40 години стаж. Благодарам многу, еве, што ја споделивте со јавноста вашата состојба и се разбира директно од гледачите, всушност од сите вас дознаваме која е реалност. Така да, еве, можевте да слушнете дека имаме и граѓани кои што живеат со дури 13.000 денари пензија, а еве и гледачката напомена дека практично си од свој живот работела, што значи има стаж од цели 40 години. А пресметките последни за месец мај велат кошничката изнесува 49.000 денари. Добар ден. Добар ден. Во црвена линија сте. Јас сум оној гледач што некни се нашали и рече прво да ме внесете во тркалото, па после да ви одговарам на прашањето. А ни се јавивте ли во тркалото до сега? Молам? Ни се јавивте ли во тркалото до сега? Па покушавам, меѓутоа тешко добивам, а иначе јас се пошегував малку во врска со тоа. Добро, јас ве очекувам денес, можеби веќе имате правосмукалка освоено, не се знае тоа. Но еве, што треба да направи државата во однос на субвенционирање на... Најпрво ќе ви кажам, потрошачката кошница е надуена и ретко кој обичен граѓанин со мала пензија има можност да ја достигне таа кошница. Некни гледам еден брачен пар, сопругата седи на страна, а мажот буричка во контейнер. Жално ми беше да ги гледам, бидејќи гледам во кесите, жената држеше леп, сигурно изваден од тие контейнери, и едно канче, веројатно некое јадење направено. Многу се такви брачни парови кои не можат да излезат на крај со тие своји примања. Големо благодарам за вашето вклучување. Се разбира, еве ќе подсетам 90 секунди е време трењето, доколку сте во можност
Слободно завртете повторно, добите нови 90 секунди, а особено еве, иако сте се шегувале пред некој ден во однос на заврти на Тилма, ние можеби сме забавни, имаме добро расположение во рамки на квизот, но не е шега кога се доделуваат супер вредни награди, така да еве апелирам до вас, слободно завртете го повторно бројот и подоцна и можеби ќе бидете тој кој што ќе освои право смукалка. Но сега зборуваме за потрошувачката кошничка. Реалната слика еве ја доловувате и вие како гледач од пред малку, каде што се почесто се гледаат семејства, брачни парови, се разбира кој што еве едноставно не можат да го истуркаат денот и да си обезбедат основни намирници за исхрана. А факт е дека цените вратоломно рипна, порасна и износот на пресметаната кошничка за месец мај 49.000. Од вас дознаваме дека некои од вас имаат примања од 15.000 денари пензии, 13.000 денари и така натаму. Па еве треба ли државата конечно да субвенционира и да се реши овој проблем социјален со кој што се сочуваат голем број на луѓе. Добар ден. Добар ден, прв се јавивам, некако нели не се слушавме, не бете координирани. Сега е подобро, повелете. Добро. Сега се слушаме добро? Да, одлично ве слушам. Сега може и да викаш, слушам. Ајде. Вака ти кажем, зашто ја прашам? За која држава се однесува ове кошница? За која држава? Каде што обичен работник зема 500, 600, 800 евра, 1000 евра плата? Маж, жена и 2 деца. Кошница од 5000, тоа е 1000 евра. Со комунали, со порез, со вода, со струја, со тоа треба да плати. Децата во школа, во училиште, па треба да и дотераш. Да не зборим сега матури, полуматури, вака, така. Зашто ти сети се назад, ние живееме тамо. Не финансира мајка и татко. Вати се назад, ќе видиш. Уште банка нема спечалено, мајка и татко не финансира. Брат, ово важи за цела Македонија, не само за мене и за тебе. Да ти рекол, вие кој кошницата го кажувате, за која америчка држава зборувате? Кажите ми едно семејство кој има маж, жена, 1000 евра дома внесено и 48-9 одма до крајот на месецот банкрот да биде. Кажите ми едно семејство, освен овие бирокративе, сомашњиве, со ова што се прат злато усти. Покрале во тие општини, во тие градови, во тоа, и сега у Скопје, уште лаѓа им треба и у Грција и ова. Затоа, ајде, не сакам многу да лаем, разбираш? Зборувате секако и драго ни е дека зборувате во црвена линија. Продолжуваме со вас. Добар ден. Добар ден. Добар ден, во црвена линија сте. Да. Се ве молам, вака користничката субвенцирање не е потребен држава да се ангажира да плати. Треба државата да се интересира за пензиите, например од 12.500 до 15.000 треба, например, да се покачува 20%. Од 15 до 20.000 15%. Значи го од 20 до 25.000 10%, 5%, а не, например, кој има 50.000 пензија му се качува 10%, 8,6%, бидејќи дига одма 100 евра, 150 евра, а овој 12.800 динара. Тука е целта, тука држава треба да води ред. Например, во Австралија, Нов Зеланд, генерал бил, председник државе бил оново, кога иде у пензија, само, речи го, на просекот на државата. А оној што има мање од 40 години стаж, му се скатува малце. А не као овде, например, се качуваат пензиите. Колку се качуваат? 8,6. А колку зима оној 59.000 што има пензија? Значи, тука е целта, тука лежи зајакот. И речи ги, многу од функционерите, браќата им работа со фалс дипломите. Беа фатине, они платите ги зимале со фалс дипломи на тој работно место. Што коштал тој работно место. Со пари зимал зној од другите све. И затоа треба држава да води рачун.
Заедно ректорите тоа се скарат, се онадуват, зашто? Има профит, има делба, има тендери, затоа се скарат, се онадуват. Исто и така за татениците. Благодарам многу за јавувањето во Црвена линија. Продолжете да не гледате секако. Одиме понатаму. Добар ден. Ало, добар ден. Добар ден, во Црвена линија сте. Да, поздрав многу. Голем поздрав. Значи, да ти кажам, Тина, се подобра и подобра тема. Не знаеш кој, морам да се јавам, значи се ме провоцира. Да ти кажам најискрено, пред малку спомна ти рече, некој ве се јави гледачи со 13.000 живее. Тина, не живее тој. Дали живее тој човек? Како живее, да се прашаме, односно не ние да се прашаме, да се прашат оние дозгора. Значи тој човек со 13.000 не знам дали живее воопшто. Каков е тој живот кучешки? И кучињата живеат подобро, уствари не е кучешки. Друго, во таа кошничка беше потенцирано дека 700 денари ми се чини, како што разбрав, за здравство, за лекови, не знам, така нешто беше. Замисли, молим те, само 700 денари се ставени, а замисли какво ни е здравството. Не дај Боже, не можеш да закажеш термин за некоја работа, па мораш приватно да отидеш, знаеш колку пари ќе ти земат, не смеш ни да знаеш, не сакам ни да знаеш, сакам да си бидеш здрава. Значи тоа е страшно. Јас во време на короната имав некој проблем, отидов во Систина, 2700 ми зема само што ми кажа добар ден. Е тука, значи, тој детаљ го немаат ставено во кошничката. Четворица да отидат на Забар, колку пари се тоа Тина месечно, значи ништо не е прорачунато, значи немаме пари. Веруваш или не, немаме. Или некои имаат многу, а некои немаат, не знам како да кажам. Значи ова не е веќе живот. Така, проглабочен е јазот помеѓу сиромашните и богатите. Благодарам многу за јавувањето. Добар ден. Ало, добар ден. Во Црвена линија сте. Тина, знаеш дека ја не знам кај си Систина? А знаеш зашто? Зашто се лечам на државно здравство. Не одам у Систина. Тоа е една работа. Втора работа, јас све што се предлагаат пензионерите прифаќам, да ти кажам право. Ама знаеш што барам ја сега? Сите нивите да ги ставиме на државата, на имот. Имотот што го имаме, сем куќата да ги ставиме на државата, а не на децата. И да кукаме овдека по телевизии 15.000 јан пензија, колку има ниви? Хектара? Тоа не сме сигурни, не знаеме дали е така. Јас затоа викам вака, све што предлагаат пензионерите прифаќам, ама све што има имот сем куќа да го даде на државата. Како Австралија што е. Сакаш државна пензија, не смеш да имаш имот на твое име. А не да продаваме овдека памет и пуфки, вака државата, онака државата. У Австралија знаеш како е. Зимаш линеарна пензија, од директор до наквота, ама имот на твое име не смееш да имаш. Додека жената не оти до пензија, ти не смееш да земеш пензија. Па ајде да видиме за кој ќе се напати на тој имот. Да даде 7 хектара земја на државата за 20.000 пензија. Дали примањата во вашето семејство се повисоки или помали од оваа последна синдикална кошничка? Како си имал памет и како ја држам фамилијата, така се примањата у мојата фамилија, да ти кажам право. Ние го уништивме семејството, да ти кажам право. Ги направиме децата паразити, ние да им ги плаќаме сметките, а тие да живеат и да идат по Грчка на одмор. Затоа страда се одека кукаат, пензионерите кукаат по телевизија. Толку приемно. Благодарам многу за јавувањето. Ете, слушате, се разбира како тече дискусијата, можеме да слушнеме најразлични ставови, размислувања, видувања и ќе напоменам Црвена линија е токму наменета за да се слушне гласот на оние кои што всушност се директен доказ за реалната слика, односно оние кои што ги живеат одлуките на властите. Добар ден. Во меѓувреме секако ќе се навратиме додека да го вклучиме следниот гледач и на кај Твитерџи. Па еве ќе почнеме со твитот кој што е на овде има, може да го покажеме за да видите како изгледа профилот. Значи има напишано што ви значи таа просечна плата без при тоа да сметате што се може да се купи со неа. Например, во Германија просечна плата е 2.500, тоест пати пута 5 вајда од кај нас, 5 пати повеќе од кај нас и цените се 2 пати од кај нас. Значи се 2 пати поголеми од кај нас. За да се живее исто,
би требало цените да бидат пута 5, така ќе го кажам како што е напишано, од кај нас не, така да нема везе. А Андреј напишал односот на просечната плата и потрошувачка кошничка е битен елемент. Ако имаме гледач, продолжуваме со вас. Добар ден. Ало, добар ден. Добар ден. И убав ден. Најубав ден и вам. Вака Тина. Држава, ние знаеме сите, се евуваме постари луѓе кои што да ги знаеме ситуациите на нашите фамилиарни проблеми. Потрошувачката кошница со сите режиски трошкови преку 60.000 денари доаѓаат и 65.000 доаѓаат. Само два примера ќе ви дадам. Телефон, пакет на телефон и струја е 100 евра. Знаеме сите дека ја не ги лажам. А понатаму, што зборуваме за други трошкови? Така да субвенционирање на потрошувачката коза, убава ви е темата, би можело тоа, мислим, на кој начин. Тие треба да ги запазат инспекцијата, пазаричната инспекција да не ги изголемуваат цените, а субвенционирање не можеме да ги субвенционираат и тие производи кои што ги трошиме ние. Само треба да проработи таа инспекција да не ги изголемуваат тие цени. Скап е животот, знаеме во каква ситуација беме 2 години корона и ништо не се работеше. Во цел свет е така, не само кај овие дека биле способни или неспособни, такви се политичарите кај нас. Какви се такви сме, ние ќе си патиме цел живот. Не се работи тука. И не се работи. Нека се помине да видите дека нивите на цела Република Македонија се затревени и обраснати со дрвија, така да не и не се работи. Па еве зошто народот не чувствува мотив, стимулација да работи, да обработува земјата, да произведува храна. Па не може, затоа што се што ќе се фати тука камење, нема, таква ни е среќата, ние сме прокълнати. Благодарам многу за јавувањето и веќе дојде времето за реклами. И повторно со црвена линија се разбира секако сега е времето да ви ги соопштам и резултатите од Instagram стори анкетата. Ќе потсетам уште еднаш задолжително за следете на Facebook црвена линија, Twitter и секако профилот на Телма телевизија на Facebook и на Instagram. Ево некои што не следат на Instagram изедоа активно учество во анкетата и еве ги резултатите и нивните одговори. На прашањето дали примањата во вашето семејство се поголеми или помали од минималната синдикална кошница, која што во мај изнесува 49.025 денари, под А опцијата помали одговорија 90%, а со поголеми опцијата одговорија само 10% од инстаграмџи. И сега уште еднаш ќе потсетам, прво ќе ви се заблагодарам на сите вас од црвена линија и сега ќе ви посакам да имате убав викенд. Се разбира и топло ќе препорачам во викендот да влетате и со некоја награда од Заврти на Телма, бидејќи за многу брзо време ќе бидам во мојата втора канцеларија, па така да оние кои што се уште се двоумат и не годуваат дали да си ја пробаат среќата и своето знаење, секако ве очекувам во Заврти на Телма. Денес доделуваме право смукалка како главна награда. Ама јас си ќе ве подготвам, што значи сега внимателно забележете неколку прашања кои што секако ќе бидат во квизот Заврти на Телма. Например, кој е глава на семејството во цртаната серија Симпсонови? Како се вика сувозачот во авионот? Еве ви уште едно прашање, како се вика сестрата на Тијана Дапчевик? Како се викаат бодликавите растенија што се нарекуваат пустински свеќници? Еве ви уште едно прашање, колку четврти бурек може да се исечат од 4 пити бурек? Јас да не должам премногу тука, веќе чекам веќе во другата канцеларија до тркалото и ајде да освоиме многу награди заедно. Се гледаме.